Околу 150 милиони девојчиња и 73 милиони момчиња во светот се силувани или се сексуално злоупотребувани секоја година од страна на некој свој близок или родител. Толкав е бројот и на деца сведоци или жртви на семејно насилство. Овие загрижувачки бројки не ја одминуваат ни Македонија. Бројот на случаи на педофилија и родосквернавање е зголемен, а на СОС телефонот за деца и млади во Меѓаши имало дојави дека малолетници под 14 годишна возраст се осомничени за сексуална злоупотреба на дете. На Светскиот ден за превенција од насилство врз децата, Првата детска амбасада алармира за влошување на состојбата со насилството врз децата и бара институциите да делуваат и во законите и во реалноста. Рано препознавање на насилството. Насилство се случува и во најрана возраст, се случува во градинките, препознавање на децата кои што имаат некакво агресивно однесување. Ниедно дете не е насилно на овој свет. Насилството го учат и најчесто потекнува од семејството. Насилството врз децата е присутно во семејството, во училиштата, во воспитно-поправните домови, велат од кај Народниот правобранител. Оттаму бараат вистински да се почитуваат правата на децата. Сѐ уште недоволно децата се перцепираат како субјекти, носители на права и обврски, а уште повеќе разочарува фактот што на нивното мислење и на нивното размислување или погледи за определено право или прашање кои што нив ги засегаат им се придава многу помалку значење. Првата детска амбасада во светот Меѓаши смета дека за да се превенира насилството на подолготрајна основа, потребно е навремено санкционирање и казнување на сторителите, оти во спротивно тие ќе продолжат со насилството и на тој начин институциите стануваат соучесници во злосторството.